Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерашната дебата или отворено студио е со повод по пресрет на утрешниот голем јубилеј 25 години независна Македонија. По тој повод вечерва во нашето студио поканив двајца пратеници од првиот пратенички состав. Александар Флоровски, добро вечер. Тоа беше од ВМРО ДПМН. Добро ве најдов. И Мухамид Халили, пратеник од тогашното ПДП. Партија која што се уште постои, но тогаш беше првата партија на албанците во Современијата на Македонија. Господа, да ви честитам празникот. Благодарам. Благодариме. Не е мал јубилеј 25 години независност на државата. Вие бевте на почетокот во Современијата на Македонија. Се разбира, Современијата не беше единствената институција, но беше важна и сега е важна за прекршување на демократијата, на плурализмот, што тогаш почна после едноумијето што го нарекувавме. Флоровски, како е за вас чувството? Бледне, се засилува 25 години наназад? Веројатно косите не беа бели. Любиша вака, но... да, право. Сепак, и тоа значи дека нешто е поминато низ. Точно, точно. Така е, 25 години една временска дистанца која ако нас не погледнеш, вака и мене и колегата, не сме тие што сме биле. Значи, влеговме многу млади, е сега после 25 години не гледате обелени, со бели бради, со бели коси, сакам да кажам дека времето неумитно тече. Дека дојдат нови генерации и дека тој период што се однесе до мене, како Александар Флоровски, не може се забораја од многу причини. Прво се правеше, значи, македонска држава, може би прв пат во собствената историја, со сите тие собитие кои се случува, со сите тие настани кои се случува, држ не дај, ке биде, нема да биде, референдум има, нема референдум, некој го призна, не го призна, и на 8 септември излего граѓаните на Република Македонија, значи тука апсолутно не делам никого, ниту имам право да делам, затоа што не знам ни кој гласал. Okay. Значи, гласале буквално сите можни конфесии, од сите можни националности. Или народи, како сакате крстите, све исто е. Значи, излего гласа и 97-8% од излезените го дадо гласа за суверена и самостојна Македонија, што со јасно дадо да знаење дека сакаат собствена држава, дека не сакаат да живеат веќе во таа фиктивна држава која се нарекуваше Југославија. Едноставно, сакавме да бидеме свој на своето, а не некој од Белград и од другите поголеми центри да не командува и да се игра со судбината на македонскиот народ и со судбината на припадниците на другите националности. Значи, не може тоа да се забореви, тоа бе, ако можам така да ги кажам, времења на тешки настани, на тешки собитија, но се изборивме, го направивме тоа што го направивме, државата се формира и се ако направам една ретроспектива што тогаш се случува, што сега се случува, разликата ќе биде голема. Желба, дух, патриотизам, сето оно што значи македонски избик да излезе, да направиме таа држава и да тргнеме напред. Еве 25 години обстојуваме. Сега критични настани имало и ќе има. Но тука ќе завршам за да дадам збор на мојот почитуван колега кој исто така од првиот парламент, кој предпоставам дека има и он што да каже, па Халили, сега сека толку. Господин Флоровски е првпат во ова студио. Политички веројатно е малце попасивен, не значи дека престанал да членува во партијата од која што е создаден. Па сум не, сум попасивен, да, тоа е факт. Вие сакам да кажам од поблиску можеби ги следите политичките збиднувања. Кога би направила една ретроспектива на вашите почетоци, тогаш кога се создаваше Македонија, се создаваше на еден поинаков плурален начин и партиски, но и етнички. Тогаш за прв пат формиравте партија на албанците, се боревте веројатно и за Македонија, но и за некаква поголема еднаквост меѓу албанците и македонците и другите заедници во Македонија. И јас така мислам дека беше. Да. Како вие се сеќавате на тој период? Да, отприлика така беше. Сега 25 години е една голема временска дистанца и можност, голема можност да критички се осврнеме на тоа што било и што е сега.
Ние како ПДП и воопшто како албанци, бидејќи бевме едно политичко движење меѓу албанците, единствена политичка партија, која со себе го влечеше и Народна демократска партија тогашната, помала. Влеговме во еден политички плурализам со големи идеали, затоа што бевме современици на една Југославија која полека заминуваше и во која експериментите за етничка дискриминација се правеа во Македонија. И ние мислевме дека тој период на затворање на школи, на идејно-политичка диференцијација, ќе заврши со независна Македонија. И бевме на вистина за држава независна Република Македонија. И тоа беше не само политичка платформа на ПДП, туку и политичка платформа на 12 албански политички партии во тогашната СФРЈ, начело со Ругова. Меѓутоа, политичката инертност на тие што раководеа со државата, на нашите колеги пратеници, начело со ево и господин Флоровски и другите, додадоа до тоа да ние ја губиме довербата во државата и како резултат на тоа ние и не излеговме на референдум. Затоа што често пати многу минати часови имавме, многу непроспиени ноќи со тогашниот врв на државата, начело со господин Григоров, Паандов, Клюсев. Се обидовме да најдеме начин да заеднички ето го прославиме тоа што нашите колеги го прославуваат тоа. Меѓутоа, ево, нашите колеги нема слух за нашите барања и постапија од една дистанца да ево ние сме тие што даваме, вие сте тие што земате и ние не ви даваме, ово е наша држава и така натаму. Така што та слика на ево славле и тоа не беше на вистинска слика на сите граѓани на Република Македонија, затоа што ево таму недостасува еден дел на една популација која не слави. Туку што ово славење го сметаше тогаш како пораз, политички пораз. И затоа ние веднаш потоа бевме принудени да бараме начини како нашите реални политички, економски, социјални, културни барања да ги метнеме во прв план и како светот да дознае за тие барања. Добро. Имам некои прашања што ги отворивте и вие, и особено вие, господине Халили, но ајде да направиме една мала пауза за реклами, да видиме дали во меѓувреме очекуваме да се вклучиме во преносот и во говорот на претседателот Иванов. Ако почне, ќе се вклучиме, ако не продолжуваме со дебатата. Добро, уште чекаме на вклучувањето на обраќањето на Иванов, колку што слушам од режија, тоа ќе се случи набргу, но да го искористиме времето барем за кратко потрашење, да не биде лево десно сега во еден обрат на насока. Господин Халили, од тоа што мина 25 години, вие говорите за почетоците, за тој чин на референдумот, за прославата, за интенцијата со која влеговте во парламентот, веројатно така беше и со ВМР, кога влегуваше за прв пат во Собранинската сала. Еве, значи, ајде се вклучуваме во говорот на Иванов, па ќе продолжиме на многу прашање во дебатата. Почитувани представници на законодавната, извршната, судската власт, почитувани представници на политичките партии и цивилното општество, почитувани представници на дипломатскиот кор, представници на верските заедници на Република,
Македонија, представници на медиумите, ценети екселенции, дами и господа, драги пријатели. Чест ми е, како председател на Република Македонија, да ви го честитам овој голем празник, што се празнува на уште поголем јубилеј, 25 години од независноста на Република Македонија. Овој голем јубилеј е можно за преиспитување, превреднување и самосогледување. Ова е време кога одново ќе ги прелистаме испишаните страници од нашето минато и од нашата сегашност, но и празните се уште неиспишани страници на нашата иднина. Прелистувајќи ги страниците, ќе видиме дека минатото на Македонија е исполнето со судир меѓу правдата и моќта, меѓу слободата и робството. Приказната што започнаа да ја пишуваат нашите преродбеници и учители, ја продолжија нашите и линденци. На неа се надоврзаа нашите асномци, а ја заокружија основоположниците на независна и суверена Република Македонија. Ја заокружија и ни ја оставија да го продолжиме делото за Македонија. Овие 25 години бевме ставени на многу испити. Секоја нова страница е исполнета и со предизвици и со успеси, и со грешки, но и со мудри одлуки, и со задоцнети и приуранети, но и навремени и одмерени чекори. Но читајќи ја нашата историја, не смееме да заборавиме дека таа е едно поглавје од големата светска историја. Пред 25 години во светот живеа 5 милиарди луѓе. Денес планетата ја делиме со над 7 милиарди луѓе со сите нивни потреби, желби и стремежи. И од сите желби и стремежи, еден е посилен и потраен, а тоа е стремежот за слобода и за самоостварување, стремежот да се биде свој на своето. Од околу 7.000 народи што постојат во светот, само 193 се изборија за привилегијата да бидат државотворни и да станат членки на семејството на Обединетите нации. Ние сме еден од нив. И тоа е најголемиот успех, најголемиот триумф во македонската историја. Но тој успех се случи кога малкумина во регионот и во Европа очекуваа. Крајот на студената војна го означи почетокот на пролетта на идентитетите. Додека Европа се интегрираше, нашата поранешна заедничка држава се дезинтегрираше. Велат, кога падна Берлинскиот зид, падна и се сруши врз Југославија. И во последниот момент успеавме мирно, без испукан куршум, да излеземе од федерацијата што се уриваше како кула од карти. Така станавме дел од поредокот изграден по Втората светска војна. Поредок втемелен врз победата над злото на фашизмот и нацизмот. Но тој поредок веќе се менуваше. Сувереност прогласивме во време на десуверенизација, кога многу држави беа пренеле дел од суверенитетот на меѓународните организации. Независност прогласивме во свет во кој сите сме се повеќе поврзани и меѓузависни. Овие 25 години се совпаднаа со големи глобални трансформации и промени. Премин од 20-тиот во 21-виот век, од 2-тиот во 3-тиот милениум, од биполарен во униполарен свет. Но денес имаме мултиполарен свет во кој новите светски сили се соочуваат со старите предизвици, како што старите светски сили се соочуваат со новите глобални предизвици. Со новата голема преселба на народите, со транснационален тероризам и организиран криминал, со климатски промени, со се поизразен нерамномерен раст, развој и распределба на глобалните ресурси. Истовремено, светот ја живее новата епоха на себеспознавање. Се што некогаш беше научна фантастика, сега се остварува како фантастична наука. Благодарение на новите технологии, започна да се развива планетарната свест. Сега секој може да комуницира со секого. За прв пат во историјата, во реално време, знаеме што се случува во најодалечените краишта на светот. Бевме дел од големи преобразби и процеси, што се зададува и големи очекувања кај сите нас. Очекувања дека новата епоха на човештвото ќе ни донесе нешто понапредно, посовршено, повозвишено и нам, тука во Република Македонија. Но сите надежи не се остварија. Почитувани сограѓани, за да продолжиме да го пишуваме нашето поглавје,
Необходно е да се подсетиме како стигнавме до тука. А најдобриот начин да одиме напред е да се вратиме назад кон суштината на слободата. 25 години сме слободни и независни. Имаме институции кои носат и спроведуваат закони. Но тоа не е доволно. Законите сами по себе не се доволни за да ја чуваат слободата. Како општество можеме да бидеме вистински слободни само ако слободата ја чуваме во нашите срца, во срцето на Македонија. А тоа срце денес е исполнето со горчина. Горчина поради прекршените завети. Драги сограѓани, минатата година на ден Илин ден од херојско Крушево зборував за македонските манифести. А манифестите се повик за воспоставување завет меѓу нас. Завет да си веруваме, да се почитуваме и сплотени да ја градиме државата. Завет заедно да го испишуваме македонското поглавје од светската историја. А секој завет е воедно и гаранција меѓу оние кои стапиле во него. И секој завет подразбира заемна одговорност. Првиот Илинден имаше свој завет. Илинденците се колнеа врз револверот и камата дека животот ќе го положат за слободата на Македонија. Примерот на илинденците го следеа борците во народно-ослободителната и антифашистичката борба, кои во 1944 се изборија за вториот Илинден, за вториот завет, склучен на првото заседание на Аснон. Тоа беше завет со кој беа утрени темелите на првата слободна и демократска македонска држава. Но тој завет беше прекршен од оние чија представа за Македонија беше создадена за други потреби и туги интереси. На 8. септември 1991 ние го имавме нашиот трети Илинден, кога граѓаните, како граѓани гласавме за конституирање на Република Македонија како суверена и самостојна и како граѓанска и демократска држава. Држава во која ќе се воспостави и ќе се изгради владењето на правото, ќе се гарантираат човековите права, граѓанските слободи и равноправноста. Држава што ќе обезбеди мир и соживот меѓу своите граѓани, независно од етничката, верската и јазичната припадност. Држава што ќе обезбеди социјална правда, економска благосостојба и напредок на личниот и заедничкиот живот. На 8. септември 1991-та, пред 25 години, ние граѓаните стапивме во третиот македонски завет. Дами и господа, читајќи го поглавјето од минатото, ќе забележиме дека првите страници се пишувани со голема брзина, со нечиток ракопис и со многу грешки и пропусти. Тие страници се пишувани во драматичен период, кога оружјето повторно ѕвецкаше на Балканот, кога времето меѓу молњата и громот се намалуваше, а безбедносната бура се приближуваше. Но гумина беа изненадени од нашата одлука за независност. Некои мислеа дека ќе станеме и ќе останеме фуснота во нечија туѓа историја, дека поглавјето за Македонија конечно ќе биде завршено и затворено. Но ние, македонските граѓани, решивме сами да си го испишеме нашето ново поглавје во историјата. Решивме да бидеме главни носители на нашата македонска приказна. Прогласувајќи независност, изменивме многу планови. Затоа станавме исклучок од многу правила. Моравме да се бориме за меѓународно признавање, воспоставување дипломатски односи, за членување во меѓународните организации. Од почетокот на независноста гледаме како некој постојано да се обидува да го прецрта, да го избрише нашето име. А бришејќи го името Македонија, некој како постојано да се обидува да ни ги оспори сите аспекти на нашиот идентитет. И етничкиот, и јазичниот, и културниот, но и политичкиот, граѓански идентитет. Додека други држави освојуваа нови пазари, ние ги бранефме нашите основни неотугиви човекови права и слободи, нашето право на самоидентификација и човечко достоинство, право да бидеме тоа што сме. Додека другите напредуваа во своите интеграции, ние моравме да ја докажуваме очигледната вистина за нашето македонско име, за нашиот македонски јазик, за нашиот македонски идентитет. Да докажуваме дека постоиме. Од првиот ден на независноста се соочивме со бројни парадокси. Не нарекуваа закана за безбедноста, иако бевме единствена република што мирно излезе од поранешната заедничка држава. Не обвинуваа дека ја крадеме историјата, иако други ни ги краде артефактите.
Иако ги исполнувавме сите услови за меѓународно признавање и интегрирање, долго време бевме негирани и непризнавани. Но не се откажувавме и бе обесхрабрувавме. Идејата за слобода имаше моќ да го трансформира нашето општество. НАТО нудеше сигурност и безбедност, додека Европската унија нудеше успех и благосостојба. Затоа постигнавме согласност за нашите врвни стратегиски цели, членство во НАТО и во Европската унија. Затоа се залагавме за либерализација на економијата, плурализација на политиката и европеизација на општеството. И бевме непоколебливи во остварувањето на нашите стратегиски цели. Тоа беше голема преобразба со големи очекувања. Нашата цел беше да ги достигнеме највисоките европски вредности, принципи и критериуми за демократијата, владењето на правото, човековите права, за пазарната економија. Правејќи значајни чекори на сите полиња, Република Македонија стана позитивен пример и предводник на европската и евроатланската интеграција во регионот. Но и тука се соочивме со предизвици. Колку повеќе се приближувавме до целта, толку повеќе целта ни ја одалечуваа од нас. Иако ги исполнивме сите критериуми за членство во НАТО и за почеток на преговорите со Европската унија, бевме блокирани и оставени сами на себе. Нашите стратегиски цели кои на почетокот не обединуваа, со блокадите почнаа да не фрустрираат. Не мина долго време и блокираните процеси и изгубените години предизвикаа длабоки политички кризи. Кризи во кои станавме заложници на горчина, гнев и нетрпеливост кон политичкиот противник. Кризи во кои се поделивме. Диалогот од државните институции го пренесовме во амбасадите на странските држави. Го загубивме чувството за јавна пристојност во јавниот простор. Кризи во кои многу процеси стагнира и во кои го погазивме заветот што си го дадовме кога прогласивме независност. Завет заедно сплотени да ја градиме државата. И така, последиците од блокадите станаа причини за нови блокади. Драги сограѓани, многу добро се сеќавам на претходниот јубилеј, на 20 годишнината од независноста. Тогаш сплотени, единствени и се радувавме на независноста. Но за разлика од пред 5 години, овој јубилеј не затекна раскарани и поделени со меѓусебна недоверба и омраза. Ова година во која кулминираше политичката криза, беше можност за обштествена катарза, за прочистување на нашето општество од сета неодговорност, нетрпеливост и омраза што се наталожија во изминатиот четврт век. Ова јубилејна година требаше да биде пресвртница и нов почеток. Но наместо тоа, продолживме да тониме се подлабоко во калта на реваншизмот и меѓусебните обвинувања. Обштеството, економијата, медиумите, културата, уметноста, спортот станаа заложници на политичката криза во која секоја страна ги гледаше грешките на противникот, но е слепа за собствените грешки. Почитувани сограѓани, по многу одлагања и неизвестности на 11 декември треба конечно да се одржат долгоочекуваните предвремени парламентарни избори. На овие избори не е важно само кој ќе освои најмногу гласови и кој ќе владее до наредните избори. Тоа ќе го кажат граѓаните. Многу поважно е како ќе мине предизборниот и изборниот процес. Дали ќе се почитува волјата на граѓаните не само од победникот, туку и од поразениот. А најважно од се, она што ќе следи по изборите по 11 декември. Изгубивме многу скапоцено време. Овие избори се шанса да ја завршиме ова горка страница исполнета со неизвестност и да свртиме нова страница. Новата влада ќе има голема задача на повеќе полиња. Во услови на блокирани европски и евроатлански интеграции, неопходно е Македонија да направи стратегиско свртување кон внатре. А што значи тоа? Ако Европската унија нема волја да ги започне преговорите за членство и да ги отвори поглавијата за Македонија, тогаш ние самите треба да ги отвориме 34-те поглавја и ние самите треба да се ги исполниме критериумите за членство во Унијата. Неопходно е да ги зацврстиме институциите, да го реформираме судството, образованието, да ја унапредиме економијата. На тој начин ќе ги отстраниме или барем ќе ги минимизираме последиците од блокадите.
Затоа необходно ни е стратегиското свртување кон внатре, сами да се менуваме на подобро. Но тоа стратегиско свртување кон внатре е многу подлабоко и посуштинско. Настапува време на нов израз на највисока согласност околу споделените интереси на сите граѓани на Република Македонија. Согласност меѓу граѓаните и институциите, меѓу граѓаните и нивните избраници и представници. По изборите новата влада, но и сите ние заедно, ќе треба напорно да работиме за релаксирање наместо за острување на односите во обштеството. За враќање на културата на диалог и на компромис во политиката. Треба да ја градиме Македонија како држава на успешните, како општество поштедено од политизација и партизација во која политичките битки ќе се водат во институциите, а не на улиците. Општество во кое врвна вредност ќе биде лојалноста кон државата и нејзините институции, а не кон партијата. Лојалност кон сограѓаните, а не кон сопартијците. Општество во кое ќе престанеме да се гледаме низ тесната и ограничувачка призма на партиите и идеологиите, но ќе се гледаме како сограѓани, сонародници, соседи, како луѓе. Држава со здрава и зрела политичка елита во која власта ќе ги прифаќа конструктивните предлози на опозицијата и во која опозицијата ќе ги поддржува добрите политики на власта. Медиуми кои ќе го вратат и ќе го чуваат достоинството на новинарската професија и пристојноста во јавниот простор. Медиуми кои ќе бидат совест на општеството. Судство кое ќе дели правда втемелена врз утврдена вистина. Училишта и универзитети кои ќе продуцираат кадри подготвени да се надпреваруваат и да победуваат на глобалниот пазар на идеи. Предприемачи и бизнисмени кои ќе бидат подготвени да водат етички бизнес. Обштество во кое родителите ќе им овозможат безбедна иднина на своите деца тука, во Македонија, држава во која ќе се создадат услови за да се запре процесот на иселување на младите. Обштество во кое крстот и полумесечината, црквата и джамијата нема да бидат граничници и тврдини за маркирање и бранење на некакви си замислени територии, бидејќи сите сме луѓе независно од нашата вера. Обштество во кое наместо да мрмориме и да озборуваме, наместо да се навредуваме и повредуваме, ќе го правиме она на што не повикува нашиот голем народен учител Свети Климент Охридски, да се престигнуваме во добрина. Но за да го направиме тоа, необходно ни е да го обновиме заветот. Како ќе го постигнеме се во ова, ако се држиме до три принципи? Прво, права што се неодвојиви од обврските и должностите. Второ, одговорност што е конкретна и лична, а не обшта и безлична. Трето, култура на почитување и прифаќање на различниот. Мојот повик не е само до институциите, до партиите, до власта и до опозицијата, до цивилното општество и медиумите. Мојот повик е до секој поединец, до секој македонец, албанец, турчин, влав, србин, ром, бошњак, до секој христијанин, муслиман, евреин и атеист, до секој професор и студент, до секој трговец и земјоделец, до секој работник и пензионер, до секој родител и секое дете, до секој припадник на безбедностните сили, до секој творец, уметник, спортист, до секој граѓанин на Македонија, до секој иселеник во светот. Еднината на Република Македонија зависи од секој еден од нас, од секој еден од вас. Од тоа дали кон нашите права ќе ги придодадете и вашите обврски кон Македонија, од тоа дали ќе преземете лична одговорност за секој ваш чекор, за секоја ваша животна одлука, од тоа дали ќе го почитувате и ќе го прифаќате вашиот сосед, со сета негова етничка, религијска, социјална и идеолошка различност, онака како што не поучуваат врвните и вечните морални начела и вредности. Драги сограѓани, во изминатите 25 години се соочивме со речиси сите предизвици со кои може да се соочи една држава. Негирање и непризнавање, отворени прашања и затворени граници, блокади и ембарга, двојни стандарди и лицемерие, туги пропаганди и внатрешни поделби, насилство и вооружени конфликти, рушење безбедности системи и влегување во туги игри, трагедии и елементарни непогоди,
болна и травматична транзиција што создаде генерација на пропуштени можности и изневерени очекувања. Но многу од страниците на минатото и сегашноста се испишани со бројни успеси на многу полиња. Изградивме институции и ја развиваме свеста за државниот интерес. Имаме собствена армија која ја гарантира нашата безбедност и безбедноста на нашите деца. Армија и полиција кои заедно ја чуваат Македонија и Европа од заканата од илегалната миграција. Имаме поволна бизнис клима за странски инвестиции. Градиме нова, динамична и извозно ориентирана индустрија. Наместо земја која извезува само суровини, Македонија стана земја која извезува производи и услуги конкуренти на европскиот и светскиот пазар. Имаме препознатлив модел на соживот и почитување и прифаќање на различноста. Водиме миролјубива политика и сакаме најдобри можни односи со сите наши соседи. Стекнавме бројни пријатели и партнери кои не поддржуваат на нашиот европски и евроатлански пат. Се изборивме за визна либерализација што ги отвори можностите за нашите граѓани. Имаме јасна цел за тоа каде природно припаѓаме и каде ја гледаме нашата иднина. Кон успесите ги пројуваме и победите на нашите спортисти. Веењето на македонското знаме и интонирањето на македонската химна по секој добие надпревар и секој освоен медал. Произведите Made in Macedonia кој се речиси на сите континенти. Нашите млади предприемачи на дигиталната ера кои се на најавните од јавните шпици на оскаровците. Нашите автори чии дела се преведуваат и се читаат на многу јазици. Нашите млади научници кои се дел од глобалната академска заедница. На страниците од сегашноста читаме и за солидарноста, хуманоста и помошта што им ја даваме на нашите сограѓани. Но ни остануваат многу празни неиспишани страници што ќе ги пополнуваат нашите деца, нашите потомци. Оние кои се родени во независна, суверена, самостојна Република Македонија ќе ги слават наредните 25 години. Ним им припаѓа наредниот голем јубилеј. Но нивниот дел од приказната во голема мера зависи од она што ние денес го правиме. Последиците од одлуките што ги носи нашата генерација ќе ги чувствуваат наредните генерации. Затоа треба да внимаваме што им оставаме во наследство, бидејќи со секое наше натамошно обстојување во поделеноста и омразата ние одземаме од радоста на нашите потомци. Не смееме да дозволиме горчината на нашата генерација да им ја пренесеме на наредните генерации. Мора да ги подготвиме за иднината. Тие ќе живеат во свет со уште поголемо забрзување, со уште поголема динамика. Свет во кој ќе треба да се вклучуваат во светските процеси, да се надпреваруваат на глобалните пазари. Во такви услови, ним ќе им треба место за потпора, парче земја каде ќе бидат свој на своето, каде ќе можат во секое време да се самоостварат. А тоа парче е Македонија. Да ги ослободиме од товарот, незадоволствата и непријатностите што ги поделија нашите генерации. Да им овозможиме да се посветат на повозвишени и поблагородни нешта корисни за Македонија и за регионот. Да се фокусираат на создавањето, а не на рушењето. Да бидат комуникативни, иновативни и креативни. Да им овозможиме да почувствуваат каква возвишена привилегија и какво достоинство е да се има собствена држава. Да им овозможиме да бидат граѓани на светот без притоа да престанат да бидат граѓани на својата татковина Република Македонија. Но за да го направиме тоа, ние мора да си простиме. Да се помириме и да се сплотиме околу државните интереси на Република Македонија, додека не е предоцна. Да си простиме, да се помириме и да се сплотиме за да можеме на идните поколенија да им оставиме држава во која ќе бидат слободни, во која ќе бидат своји на своето. Држава во која со голема радост ќе чекаат и ќе се прославуваат уште многу јубилеи, уште многу родендени на независноста на Република Македонија. Среќен ти роден ден, татковино! Да живе Република Македонија!
се врати на студио. Значи многу ти добра вода. Се враќаме во студиото, го последивме говорот на председател Ѓорги Иванов. Можеме и да го прокоментираме во контекст на темите, актуелните политички збиднувања. Господин Халили, имаше една формулација кај што рече Иванов, сега сме раскарани, непочитување на политичкиот противник, бидејќи почнавте на еден начин за почетоците и за целите и идеалите на партијата на која припаѓавте. Без разлика помина 25 години, почетоците и сегашноста. Дали има разлики во прашањата кои тогаш обајцата, како две партии, ги поставувавте како приоритет со сегашните приоритети и проблеми? Дали се истите, има поведок напред, или се уште расправаме за она за што вие во првиот партијски состав расправавте? Мене ми се чини дека е многу слично, но ајде да слушам како е. Има доста разлика, но има и големи сличности, иако времето е доста далеко, 25 години потоа. Во што е различита сличност? Ние тогаш се боревме за некои етнички прашања. Македонците, поготово делот на ВМРО ДПМН, тогаш со нова да создаваат една македонска држава без други етникуми, посебно без албанци. Карактеристичен беше нивниот собир во Тетово со 100 и нешто илјади граѓани, каде Лјупче Георгиевски тогаш бараше создавање на чиста Македонија до Солун, без други, каде другите ќе бидат национални малцинства и нивните права ќе зависат од него. Сега, кога доаѓа пред изборните времења, истото се повторува, но по различито. Да. Значи, период од 25 години ние не сме ги поминале тие ѕидови кои тогаш не одвоја. Ние, албанците тогаш, сме сонували дека не само што ќе ги имаме правата кои ги имавме во тогашниот устав на СФРИ 84 година, туку подалеко ќе ги напредиме. И сега ние се боревме за нашето, ВМРО ДПМН е претежно за нивното. Па се дојдели до некоја диалектика. И затоа сега имаме една бојна слика тука околу прогласувањето на уставот, каде едни се тагуваат, другите тоа го прифаќаат со негодување. Јас на пример не сум бил во овој свечен години. Да, да. Во овој свечен миг на прогласување на уставот, јас сум бил во Страсбург да ги барам нашите барања етнички права кои ни бе одземени со тој устав. И сега е исто? Сега е подруго. Подобро? Подобро е фолклорно во изглед, не баш подобро, иако има доставно оправдување. Ние не можеме да кажеме исто за тоа што живееме во време на една посорицка Македонија која не е идеална, но е подобра од 91 година. Ајде, тоа мора да се признае. Меѓутоа не е тоа што треба да биде. Ајде да видиме како Флоровски и Флоровски исто ВМРО влезе со големи идеали тогаш, веројатно во два смера, ако можам да забележам, кон југословенството и кон независноста на Македонија и веројатно градејќи држава на еден поинаков начин. Едно прашање во малце ти е вака. Добро, без разлика на прашањето. Дискутабилно, знаеш, просто сложено. Еве без прашање. Друго сакам да ти кажам, значи. Може и реплика, не мора прашање. Не, не реплика. Не реплика. Муабетиме, говориме, така говориме што е тоа што се случувало.
Што е тоа што држи вода, што кажа, што е тоа што не држи вода. Сакам стедното да го кажам, значи. Точно дека она што Мухамеду кажа, дека во тој период не постоеше некоја атмосфера ке ВМРО за некои отстапки. Иако не е исконско право на секој човек е да си укаже кај припадја, што припадја, едноставно тие права следуваат по природа на нештата. Но во тој период таква работа не проаѓаше во ВМРО. Еве, ќе ви кажем и лично дека јас бе противник. И нема што да кријам јас, не се плашам от таа работа. Чи бе ортодоксен против на сето она што на некој начин навлегува во суштината на стварање на македонската држава и во суштината на македонскиот народ и она што нели нас низ вековите не носело напред на некој начин. За да стигнеме до моментот за кој говориме пред 25 години, кај што нели по пат на референдум се изгласа самостојна македонска држава, со тоа што ПДП не гласа, не излегува да гласаат, не излегува да гласаат ни за уставот тогаш, затоа што они сметаат дека тој устав не ги исполнува нивните критериуми, ние сметаме како ВМРО дека премногу е дадено и се прифати солуцијата на Социјалдемократскиот сојуз тогаш. Без некој посебен договор, никој со никого не договарал. Барем од нас пратениците, ако некој на повисок ниво тоа го правил, значи не сум учествувал во таа работа. Значи, ако сега направам ретроспектива околу албанското прашање кој говориме, разликата е огромна. Може Мухамед ке речи, не се сложам и негово право да каже, дека не се сложам. Значи, сега ги гледам сите граѓани се равноправни. Дури кој ќе се најдам со многу наши луѓе, значи ВМРОвци со кои разговарам, вика Флора, вика ние станавме вика граѓани од втор ред, вика албанците станаа граѓани од прв ред. Сега од друг аспект го кажуваат они. Кажуваат од аспект работат во некоја фирма, нив ги нема на работа, а вика ние со козуваме работа, он си ја зима платата. Може од тој аспект ги гледаат работите. Па мораш да седнеш да разговараш, да објаснуваш пола саат за што се работи, но проблемот е што 2001 година се случи една страшна работа. Кога веќе тргна работите меѓу тогашното ВМРО и тогашното ДПА да се средува, тогашниот лидер беше Лјупчо Георгиевски и од другата страна Џафери и Тачи, веќе почнавме ние да ги поставуваме темелите на едно нормално живење во државата. Значи, тој антагонизам веќе беше збиен. И првата коалиција не е тајна дека јас сум направил бачајер со ДПА. Тој не е никаква тајна, ништо страшно не е тоа. Значи, трнавме кон добар колосек. Сигналот даден од Запад во даден момент, не знам тука Мухамед дали ке се сложи, од англосаксонците да се кренат албанците, не од тука. Прво тоа беше од надвор. Што беше целата игра, мене ми е јасна веќе. Но јасна ми е после 14 години, 15, во тој момент не ти е јасна. Испаѓа пона српската, кој никој што не сакам ни да ги споминјам, овој го работи збунетиот. И ние се најдаме во една ситуација на збунети луѓе. Што се случувало? Ескалираше војната и на крај забарчи, како што забарчи, се седна, се подпиша тој Охридски рамковен договор, кој некои од албанците го прифаќаат, но го негираат. И од македонците. И од македонците, вклучително. Сакам да кажам дека ние македонците неаме резервна татковина. Ова ни остана. Значи, сега она што го гледам како иконографија, како македонец, ме боли мене. Она што го гледам сега, Мухамед, не знам дали ќе се сложи, ние пример никато може би не би го направили. Може би го направили. Оно што се случуваше во Скадар, да се свири македонската, да се испиркува македонската химна. Зрна ништо не долико. Ако веќе сме комши, ако веќе меѓу себе, никош не сме војували освен 2001. Историски гледано, македонците и албанците, 15 од 16 од век се најголемите востанија. Значи, албанците кои се крева, мијаците се приключуваа. Пример е Герк Кастриот, Круја, 23 години владење тамо, борба против турците, значи ние никој сме немале кој директна конфронтација. 2001.
Предпоставам дека сето тоа беше масло на нашите така наречени браќа од преку барата, англосаксонците, кои истото денеска не го прават, само со други актери. Тогаш беа актери учека со некои внатрешни елементи, многу помалце од тука, многу повеќе од тамо, многу пари се исправи, се направи, не е битно, и многу луѓе загинаа без врска. Но денеска се други актерите, денеска се актерите, само ова да довршам. Денеска се актерите во ликот на Социјалдемократскиот сојуз и во ликот на Зоран Заев. Истата финта не ја прават само со други актери. И тоа не е ништо чудно, тоа го прават и во други држави. Тоа го прават сега и во Србија. Прашање кој ќе го направат и во Хрватска, еве и на Орбан му се спремаат. Точно, тоа сакам да. Му се спремаат и на Орбан. Гледам Бојко Борисов нешто ембарго ке ставал на русите, а не знам со кого си има работа. Сакав да кажам дека многу собитија, многу настани внатре во државата, околу нас, не зависат од нас и од македонската држава, дури од раководството, дури од раководството, ни од македонци, ни од албанци. Значи, големиот брат, како ќе каже, најверојатно така се движат работите, а за жал ние сме она што викаат англичаните папет, кукли кои на даден сигнал играме како што ќе секој се обидува да биде. Јас говорам она што успеав да го лоцирам како главен проблем. Флоровски, ако беше до нас договорот се договараме, ние многу пати ќе успееме да ги завршиме работите. И многу други држави се однесуваат стично кон големите сили. Македонија е една од земјите која е прогласила независност, живее во независна држава, се однесува кон големите сили на начин на кој што може да се однесува. Такво чувство. Но, ајде, пред да го прашам Халини, идеме со уште еден мал блок реклами, а потоа неколку прашања на истава тема, Халини. Подсетување за гледачите кои сега се вклучуваат во отвореното студио на Телевизија Нова. Расправаме во пресвет на Денот на независноста, поводна емисија, но проблемите секогаш биле и ќе бидат и не можеме, веројатно, како во некои минати комунистички времења, да се осврнуваме само на добрите работи, бидејќи животот не е секогаш добар. Проблемите се исти и прашањата се исти, или барем мене така ми се чини. И на оваа тема разговараме со Александар Флоровски и Мухамед Халили, пратеници од првиот пратенички состав. Господине Халили, ми се чини, ако добро се сеќам, ги следев седниците на вашиот парламентарен состав, па и некој потоа, ми се чини, најомилена тема беше тогаш да се расправа за меѓуетничките односи. И едно од најжустите седници секогаш беше таа. Емисијава така некога ја почнахме, таа е важна тема, веројатно, и ќе биде и понатаму, но веќе ми се чини дека не се расправа на начин како што тоа беше во вашето време за меѓуетничките односи. Тие се такви какви што се, добри или лоши, со варијации, може да бидат секогаш подобри. Но ми се чини државата не се темени само на тоа. Многу други прашања издегува. Инаку, кога говориме за кризата за која што говореше и председателот Иванов, кризи имало и 2001, 1994, еден референдум за Илирида, 97, гостиварските настани. И не само меѓуетнички, значи и политички кризи. И ВМРО не одеше на избори, па имаше едно парламентарен состав, па сега имаше изфрлање на пратениците со брани. Разни кризи, значи ако ги помали и поголеми, генерално се решавале со избори. Пред нас сега повторно предстојат избори, кои што треба да се изнесат политичката криза. Прашањето до вас. Дали ќе се реши сегашната политичка криза со изборите? И дали, се враќам на почетокот на прашањето, демократскиот капацитет на Македонија, дали со 25 години изминати раснеше? И оно за што Флоровски го спомена на крајот, улогата на меѓународниот фактор, како сега ги нарекуваме странците, САД, Европската Унија, каде што одиме, се значен фактор во креирањето на внатрешната политика на Македонија. Неколку прашања, мислам дека ме разбрате што е
еден континуитет на создавање на оваа држава. Да се каже дека англосаксонците сонуваат со месеци, со години, како да создават криза во Македонија, тоа е политичка слепост, Лоровски. Тоа значи да не ги признаваш собствените грешки, политички грешки. Не англосаксонците и свети англосаксонци, французи, не знам, не ќе може ништо нас да не направат под услов јас и ти шампањ да пиевме заедно на 8 септември. Тоа е клучот. 8 септември, што денеска го славиме, е ден за славење и плачење. За славење, видете, вие создадовте национална држава, а ние ваши слуги. А тоа е резултатите на твојот глас, Лоровски. Со ово, да не ме разбираш погрешно, јас не ги амнестирам социјалдемократите. Дури секогаш сум мислел дека се тие поопасни од вас. Затоа што тогаш биле пошколовани од вас, имале една државна традиција во Југославија, биле во функции, државни функции, и имале Титовска школа. Вие бевте пролетери и јуриш. Да беше коалицијата меѓу ВМРО и ПДП тогаш 90-та година, зашто ние праведно се залагавме, а вие бевте под влијание на хрватската политика на АДЗ, и вие бевте за истото. Најголемата заслуга за независна Македонија токму од македонските партии ВМРО ја има. Да не се лажеме ние, току вие бевте пролетери и не знаевте некои трикови. Мислевте дека независна Македонија се создава со декларација на парламент, додека СДС мислеше тоа што го бараше Бадентер и другите и сакаше уште да биде во сојуз на Југославија, бидејќи СДС мислеше дека Македонија не може да обстои сама. Тоа е факт. Јасно го говори, но јасно тоа. Јас сум современик и вие сте современици на таа работа. И вие може да се гордеете со тоа дека имате голем дел за независна Македонија, но треба да се срамите со тоа што шампањ пиете сами. Мафоровски призна дека покасно ги смениле своите ставови. Тоа мислам дека не, го кажа сега. Апсолутно така е. Меѓутоа, 2001, така го разбрав, дека 2001 година беше продолжение на 91 година. И ВМРО. Видите, ево, јас признавам дека повеќе сум бил секогаш љубител на тоа ПДП со ВМРО да создава коалиции. И така и денеска мислам дека тоа било поправедно. Тоа дуј го прави се. Тоа дуј го прави на друг начин. Да ви кажем една сцена, јас што една година мислам Митеран беше на еден надпревар, каде играше Франција со една друга држава и тамо имало корзиканци. И кога се пела француската имна, навијачите од Корзика не станале воопшто. И тоа беше една голема трагедија за Франција, зашто сите не се чувствуваат французи така натаму. И тие инциденти се спортски инциденти кои не треба да се повторуваат. Ама се повторуваат. За жал, ние велиме дека не е добро што тоа било во Скадар и не е добро. Ама дали е добро тука навијачите на Шкендија кој играат во Скопје, иако навијачите на Вардар и другите тимови не се присутни, тие играат со странски тимови, овие излегуваат на улица и ги тепат или ги... И тоа не е добро, ако одиме во Финеси. Но тоа не е важно. Јас ви гарантирам дека 2001 немаше да биде под услов вие да одевте со слуот на времето. Не, вие не сте били криви, како во МРО. Јас вас ве оправдувам. Не ги оправдувам јас социјалдемократите, затоа што тие биле во коалиција со ПДП. И
Замислите вие една политичка партија во коалиција со ПДП 4 години да не изгласа ни еден амандман на ПДП. После 4 години СДС, затоа што кога беше време да се гласат амандмани, вие и СДС бевте браќа. Тоа немој да го негирате. Кога? Секогаш, за секој, за секој закон. Ами нивни амандмани не проаѓа тоа во тоа време. Јас и нивни, да, ама наше и само еден амандман на Газмента и Дарага за водата. За 4 години. Тоа веќе катастрофа, смешно. Зашто СДС денеска вели, ние се бориме за албанскиот албанскиот јазик да биде рамноправен. Кога се сеќавате вие кога беше закона за пописот? Да. Излезе Томислав Стојановски и пописот ќе се врши само на македонски јазик. Вие сите го гласавте, така ве оправдувам. Така е. И СДС тоа го гласаше. Зашто СДС кога имаше визија и кога беше наш коалиционен партнер, немаше подруга визија од вас? И сега, не, сега сме дошле во една смешна состојба. Сега и за ДПА тоа важеше. Кога беше ДПА и Лјупчо Гергиевски, синтагмата релаксирање на меѓунационалните односи беше како главна песна, а не беше така. Денеска имаме коалиција на ВМРО ДПМН со ДУИ. Вчера имаме коалиција на Лјупчо Гергиевски со ДПА. Иста. Видите, секое гласање, сега веќе не се гласа против ДПА и ДУИ. Туку ВМРО со ДУИ гласа против албанците, ДПА се прави како да ги критикува, а ги поддржува. А сите се поддржува. Сите се поддржуваат меѓу нив. Да, тоа што ме ова веќе смешна работа. Бе молам, при крај сме Флоровски, бе молам ваш коментар и да. Види, многу работи и знакажа, и Мухамед. Точни? Па, точни. Види, јас не сум опортуниста, а морам да го кажам собствениот став. Прво, никогаш не сме били не господари, а они да биле слуги. Значи, мислам, тоа е смешно да го тврди и не држи вода. И он знае дека е така. Боже, постои една обратна ситуација. Боже, биле, сега више не се. Никад не биле. Дали сега не идат на работа, а си на плата. Никад не биле. И тоа го знаем по-добро од мене. Но он треба да знае дека јас сум живел со албанци и порастав со нив. Јас сум чајецко дете. Така да многу работи, ја и ти си од тој дел. И јас ти се јасни многу од по-одамна. Значи, да се брани нешто, Мухамед, кој зборнав дека англосаксонците се тие кои носат смут, па нема случување политичко во Македонија да не го видам джесистот Бејли. До вчера беше оној, как си каше, плавиот, високиот, а Иво Орав, комичусот. Значи, беше он. Па доаѓаат други амбасадори. И кој може да биде впечатокот, кажи ми ти мене, кога секој ден ги гледам истите луѓе, олеснителите, тие ќе кројат судбината на македонска држава и ја кројат како што ја кројат. Чека се. Ти знакажат те слушаат. Значи, разговараме како колеги. Добро. Значи, ни всекој дневно ги гледам, они се тие кои пресекуваат кога ќе има избори, како ќе има избори, па го извозеа Грујо. Си даде човекот оставка така пред година и пол при договорени избори, мислам, едни прљави игри, едни расипани игри. Чи, ако ти веќе сакаш да градиш демократски процеси во Македонија, барем биди честен со политичките субјекти со кои договараш. Дали тоа во Пржина, дали во Тето, дали во Битолан, што ја знам, гостима, нема. Не е ни бито кај договараш. Треба си честен према луѓето. Да. Цел се тоа не го играат, па нас ли нема да не играат? И тогаш, од почеток? Зашто од почеток? Од почеток странците не играат, од 90-та на овој. А што мислиш ти? Од не, кога? Дали тоа се интензивирало сега, откако ние решиме да одиме во ЕУ и НАТО? Види сега, или кој е ЕУ НАТО? Мислиш дека ќе ги видиме на ЕУ НАТО? На сон? Па дозволи. На сон!
треба смениш име. Идентитет губиш. Смениме име, него очите ги извади. Зашто да ми менува мене име? Зашто? Јас сум македонец, ништо друго. Географска одредница ќе ми дава грк од мене. Теорија нема. Еве јас ти кажам, теорија нема да дојде референдум по такво прашање, јас да гласам за промена на име. Теорија нема ниту јас, ниту мојата фамилија, ниту еден буљук луѓе кои стојат зад мене. Теорија нема. Значи, позадината е многу јасна. Со разнебитувањето на она што го носиш во себе, исконски, македонски, ти ги губиш фактички сите работи. На албанците во моментот им е многу полесно. Албанци се, не може никој да им го смени името. Но со нас играат, позадината е многу јасна. Прислушкувањата ради што се случуваат сите овие собитија. Е, како спотер го пуштија Зоран Заев, он ќе води сега трката, он ќе заврши работата, ама слаб тркач бил. Не можел ни 200 метра да истрче, камо да трча маратон 42,50 и нешто, колку километри. Сегам да кажам, значи, зависи од волјата на оно што Мухамед не му се допадна на големите сили. Голема сила во моментот е Америка, до која ќе остане така, не знам. Не знам. Јас не сум љубител на нивната политика, може и ради некои минати собитија. Бомбардирани сме 47-8 на Вичо на Грамозово и Гејски дел на Македонија. Тоа ме погодило, првите напалм бомби се таму и пробани. Имам многу роднини загинати од мајка ми, од татко ми, значи, кои излегува за некои си национални права. Во демократската армија на Грција. Сега да ти кажам дека тие работи некако со нив сум растен, тоа ме погодува, ме боли. Имавме добри... И уште една работа, да, среќа. Имавме добра дискусија. Да кажам нешто, среќа што во тој период Енвер Ходжа ни отвори границата и преку мала преспа стигнавме до Албанија. Пошто другарот Тито ни ја затвори во периодот на 47 или 8, па Боже ми прости, спасија македонците гъз да не загинат под бомбите на тие исти англосаксонци. Затоа јас не ги мирисам многу-многу. Ке мораме да завршиме, отвориме... Темата е прекрасна. Само едно прашање. Темата е прекрасна, многу кратко ти трае. Многу кратко ти трае мисијата, Лјуша. Не трае кратко, имаше дел на обраќањето од Иванов, па ја одземо од... Епа дај Иванов да го казниме, човече. Само едно прашање. Господин Флорански. Да? Ама ќе... Не, едно прашање. Без одговор. Без одговор. Јаски бо... Не. Едно прашање. Не, само прашање. Минутка, бе, минутка. Ајде, минутка, ајде. Ние, кога стапивме во македонскиот парламент. Добре. Јас дојдов со собствена куќа. Вие имавте куќа или стан? Имав стан. Имавте. Стан, да. Лјупчо Гергиевски тогаш немаше стан. Добре. Бранко Црвенковски му даде нему еден стан. Тоа е владин некој стан. Не, после и владин и друг. Добро. Не само на Гергиевски и на Никола Поповски, на други. Добро. Да. Сега Лјупчо Гергиевски денеска вели, јас сум тој на студио вели. Добро. Јас сум богат како секој просечен бизнисмен. Не знаем. Трет богат македонец. Како тој стигна со плата до трет богат македонец? На кратко може ли? Стопати ми јави од Режија, треба да почнат вести. Пошто сме стари колеги, по име вака... Кој дошле економијата наша сега? Само дозволи за економија, не зборевме. Ова е економија. Дали сум јас компетентен и дали јас имам право да говорам името на Лјупчо Гергиевски? Не. Не, на владата на Лјупчо Гергиевски и на денешната влада. Кој ја упостоши македонската економија? Тоа види, тоа ќе треба да се докаже и секој што се огрешил према државата треба да одговара. Само да кажам, немам право ниту морално, ниту никакво друго да говорам во името ниту на Лјупчо Гергиевски, ниту на актуелниот претседател. Ова беше тепсолошко прашање, не добро, не е проблем. Не можам да кажам ништо затоа што не сум компетентен, а и не можам во нивно име да говорам. Ако доколку некој се огрешил према законите на Република Македонија, раката му брцнала до овде, нека одговара.
Ете, со тоа можеме како порака да македонската јавност кажам, нека одговара секој према собствените дела. А актуелните... Кога може ли да гонат чисти луѓе, без причина да ги шиканираат, не говорам за вам, разборам во периодот на СДС, конкретно за мене, кој може да ме следат, да ме работат, за ништо. За Жими Мајка, за некои си реплики со Бранко во парламент и Кати. Прашањето беше, мислам дека не упатено до мене. Јас ниту сум богат како просечен бизнисмен. Кој сака да провери слободно еве пред Бога кажуваме пред македонската јавност, нека провери ако најдат нешто слободно, нека постапат прво законите на ова што издвоивте време. Мојата совест е чиста. Што дојдовте од Собранието каде што имаше прием на пратениците од првиот состав. Благодарам што дојдовте од далеко од Джепчиште, од Тетово. Не, и он беше во Собрание. Беше, но мора се враќа назад. Се врати, да. Не, он ќе преспе во куќата у Скопје што има. Ако критикувам. Сум бил председател на стамбена комисија. Немам стан, другите сите и благодарам. Ви благодарам на учеството, ви благодарам дискусијата. Благодарам што не покани Љубиша, ни беше мило и се надевам дека ќе дојдете. Се надевам дека ќе не викнеш по еден поголем временски период да продискутираме. Може во исти состав, може во друг. Од јас прв пат доаѓам. Некој што може да одговорат на прашањата што ќе имате. Во секој случај ми е мило, ви пожелувам среќна работа, студиото ми е прекрасно, а и емисијата. Амин Господе, амин Господе. Господине Гречи, ви благодарам на времењето. Останете со вестите на ТВ Нова.